Порано во градот на конзулите, односно градот Битола, пред и надовден, модерно, духовден, со пластична чаша и букви и свеќа, на средина, битолчани го повикувале духот на некој починат човек. Таа игра најповеќе ја играле чупињата. Што направи Бербат се направи? Бербат валка. Се направи Бербат си звалка. Па кога се клаташе некој зап на некој дете, родителите обавозно му го тргаја со конец и му го фрлеја на герамити. Бре, како ми дојде на непендек. Нема се што да ги почестам. Непендек, нешто што се случило наеднаш или неочекувано. Во овој пример, значи, гостите дојде неочекувано. Фонте, Дона и Фаница биле првите и елитни шнајдери во градот Битола. Битола имало некој чичко со бело глувче, кое што среќа носи по пазарот да тргни ливче. Тоа значело дека не одел само во пазарот, туку одел и по кафаните. Сега, глувчето го одбира со гризнување ливчето и се верувано дека во тоа ливче е късмет. Битола не беше Битола без превозмогалките Слобода Чачак, кој ќе уклучиш цела улица знаеше дека чистиш дома и брчеше како воен авион. Баре тумрук човек, да ти спука, да ти стреска. Тумрук, тежок човек. Одам да платам сметки, а беден калабалак не виден. Калабалак значи куш. Биди мирен, ти ќе добиеш буфтанбек. Да, е буфтанбек, ти е ќотек. Шо велат дека е од рајот излезен. Убава влагата? Джене, така. Оребе, угурсус човек. Угурсус ти е нереспро. Лимонтабиет човек со некој тежок карактер. Купив едни патики Зулемарка цели, одма си скинаја. Зулемарка нешто што не е квалитетно. Во другите градови се појадува, само во Битола се поручува. И појадокот ти е поручек. Љокот е будала човек. И за него може да се рече дека е шутрак, чукнат, манат, вепнат и така натаму. Корија ти е шума. Нешто што никогаш нема да се случи, во Битола велиме на куково лето. Порано во Битола палеле цигара на рингла. Сега ќе се земиш чакмако ти, удри. Последно што дознав, дека во Битола имало порано бело лепче па бре на црното било измеречено. За нешто што се прави од прилика се вели потамина. Фрат може да биде во три варијанти. За нешто што е премногу љуто, за нешто што е премногу кисело и за нешто што е пак пресолено. И за крај имаме џимрија. Тој е човек што е многу пребирлив.